Вие сте на програмата на КТВ, во продолжение емитуваме вести. Денес започна полнењето на стопите и темелите на затворениот базен кој е на локација на поранешна лалуна. Истиот првенствено ќе се користи за децата од основните и средните општински училишта, но и рекреативно ќе можат да го користат и останатите граѓани. Инвестицијата е финансирана од Агенцијата за млади и спорт, откако претходно општината донесе детален урбанистички план за предметната локација и ги обезбеди сите услови за непречена изведба на овој проект. Вчера во попладневните и вечерните часови припадници на територијалната противпожарна единица Кавадарци интервенираа на пожар на отворено во Кавадаречко. Пожарникарите апелираат до граѓаните да не палат оган на отворено, односно да не ги палат растителните остатоци по извршено кроење или стрништа и меги, со цел да се избегнат штети на родни дрва, но би се избегнало и загадување на воздухот. Општина Кавадарци со представник од Општината, советникот за заштита на животна средина Зоран Младеновски, продолжува со обуки на ученици од различни генерации. Целта на обуката, како што велат од Општината, е подигање на свеста кај населението за потребата од зачувување и заштита на животната средина. Учениците беа запознати со мерките кои Општина Кавадарци ги презема за подобрување на амбиенталниот воздух. Откако заврши поплочувањето на постоечкиот тротоар на улицата Гоце Делчев на потекот од гимназијата Добри Даскалов до Обштинското основно училиште Гоце Делчев Кавадарци, се започна со хортикултурно редување. Ќе бидат засадени околу 70 стебла од видот лириодендрон, информираат од локалната самоуправа. Тече рокот за собирање потписи на кандидатите за председател на предстојните избори, а истовремено тече и рокот за пријавување за гласање на диаспората. Согласно роковникот на Државната изборна комисија, рокот за собирање потписи трае до 8 март, додека пријавувањето на диаспората за гласање е до 18 март. Според досега најавеното на седмите избори за председател на државата, закажани за 24 април, во трка се вкупно 13 имиња со кандидати. Со СДСМ просечната плата достигна рекордни 40.000 денари, што е историски највисоко ниво на покачување плати во нашата држава, велат од владеачката партија во денешното соопштение и додаваат дека просечната плата сега е 650 евра, што е за 360 евра повеќе од 2017 година. Рекордна минимална плата од над 22.500 денари ќе се обезбеди со согласување на Законот за минимална плата од идниот месец. Тоа значи 180% зголемување споредено со предходно, кога минималната плата беше 8.050 денари. Во времето на ДПМН просечната плата беше едва и 360 евра. Денес таа е 650 евра, што е зголемување од 290 евра за само неколку години. СДСМ со своите политики успеа да ги донесе платите до историски највисоко ниво, но тука не застануваме. Платите на граѓаните ќе продолжат секојдневно да растат, велат од СДСМ. Не дека не е познато на граѓаните организирање на свечености со труби под тунели, еве сега имаме втор дел – свеченост за пристигање на образци за пасоши, пишуваат од ВМРО-ДПМН во денешното сообщение до јавноста. Место пратениците на СДС и ДУИ да се одважат и да им помогнат на граѓаните со гласањето во собранието за продолжување на рокот на пасошите, тие се решија свечено да ги примат образците на граничниот премин Богородица со сите почести. Додека граѓаните чекаат решение кое може да се донесе веднаш во собранието, со кое ќе се ослободат 600.000 луѓе од отворен затвор, тие си играат мајтап со нив на граница. Оваа финална етапа на власта во паѓање е права слика за нивното целосно владење во овие 7 години, место решение гола пропаганда и неспособност
реагираат од ВМРО-ДПМН. Времето утре променливо облачно и релативно топло со локални врнежи од дошт, ке дува слаб до умерен, а наместа долж по Вардаријето, повремено засилен ветер од југоисточен правец. Температурата ке достигне 16 степени. Го следевте саботното издание на вестите на КТВ. Имајте секое добро со нашата програма.